Денес не само што си спомнуваме за едно раѓање од пред 2000 години, туку и самите учествуваме во прерадосниот настан на рождеството на Синот Божји, Господ Исус Христос. Денес и ние со ангелите го објавуваме доаѓањето на Спасителот, ја следиме звездата од исток по патот кон Витлеемската пештера, заедно со пастирите го пречекуваме новородениот Богомладенец и со мудреците му пренесуваме дарови на ветениот Месија, кој е Христос Господ. Возлюбени празниколјупци, без Христа нема ни вистински човек, ни вистински живот, како што нема ни вистинска наука, образование, култура и цивилизација. Христос дојде за да ги збратими луѓето и народите и да ги доближи сите далечини и разлики. Затоа е потребно да бидеме со Христа, да одиме по евангелските пораки, по вредностите што се за сите времиња, по добродетелите што се вечни. Новородениот Богомладенец постојано не повикува преку верата и добрите дела да се спасуваме од суетите и минливоста. Не повикува да не ги заборавиме оние кои што страдаат и имаат потреба од помош, од подадена рака и утеха. Спасителот Христос не повикува на мир Божји, на мир во себе и со сите околу нас, па христијански е да ги сакаме сите луѓе, дури и непријателите. За овој Божик да пораснеме во човечноста и човеколюбието, во родолюбието и домолюбието, да израснеме во љубовта, зашто со неа се можеме, љубовта се простува и се победува. Возлюбени, престојното лето Господово нека биде исполнето со надеж дека и овде во Македонија и меѓу иселените нашинци и насекаде по светот ќе завладеат мирот и добрата волја. Ние како народ тоа најдобро ќе го постигнеме ако живееме според верата и преданието на Светата Црква. Треба да обстоиме во борбата за нашето право, достоинство и наследство. Мудро чувајќи ја и вреднувајќи ја жртвата на нашите доблесни предци. Честит Божик и благословено новото лето Господово, Христос се роди, Христос се роди, Христос се роди.